Бројот на инспектори колку што ги имаме, 14 инспектори, и според бројот на површината и субјектите на надзорот, Државниот инспекторат за шумарство и ловство, како и значи кадровски не може да одговори моментално на сите предизвици и проблеми кои се јавуваат на територијата на Република Северна Македонија, но згора на тоа ни е и доскоро, до 2019-2020, рече си да не бевме никако ни електронски опремени, ни ништо сега 2019-2020, ајде, некоја IT опрема за секој инспектор најдовме, но сега се соочуваме со проблемот на теренски возила, бидејќи со 6-7 испрвни теренски возила не можеме да го покриеме теренот. Особено имајќи предмет да од седиштето на инспекторот понекогаш надзорот треба да се врши на 120 км оддалеченост, зборуваме за планински предел, па така и отежното и функционирањето на самите колеги инспектори. Ние имаме шумочуварска служба која не ги покрива сите шумарски райони, но имаме и шумочувари кои не се со адекватно образование. Значи тоа се не се шумарски техничари, туку се луѓе од други насоки, електричари, текстилци и така натаму.